Одиме на следното прашање. Одиме. Ајде Натали да изберат невестите темата за четвртото прашање. Ајде, кој ќе избира? Ајде Каролина ќе. Ајде, која е темата? Македонска музика. Познаваат македонската музика, а спешал македонските ора. Да. Ние вечерва ќе пуштиме три ора. И невестите треба да поголат со кое оро се заигрува невестата. Значи, за кое оро се вика дека тоа е орото невеста. Значи, ајде, ве молам, джач, првото оро да го слушнеме. За кое се вика, тоа е орото невеста. Ајде, прва кој? Жаклина, прва ќе одговора. Кажи, Жаклино. Епа, јас мислам, сега колку што се разбирам од музика, дека првото оро е невестинско оро. Со тоа тетка ми играше начело. Ех, мри, Жаклино. Тетка ти играла начело со тоа оро? Да, играше. Ама не мислам дека ти ќе заиграш. Кави? Така да знаеш. Каролино, што вие мислите? Кој е точниот одговор? Јас долги години бев во игрорното друштво. И сигурна сум дека второто оро е невестинското оро. Со тоа оро сите невести влегуваат на свадбите. Е, сега Каролина го погоди ко прзво. Абе, сите невести влегувале, ама не мислам дека ти ќе влези со тоа на мојата сваба, така да знаеш. Значи, имаме два различни одговори. Така. Жалам, невести. И ја жалам. Одговорите не ви се точни. Третото оро, со третото оро се заигрува невестата. Така да знаете. Тоа е орото невеста. Ама, джач, ја знам дека со тоа оро тетка ми влезе и играше на чело, на орото. Сигурна сум. Кој е првото? Да, со првото играше на чело. Кажи, джач. Леле, да ја вркли нешто да тетка ти, Жаклино.
Да, заиграла, ама со тоа оро не се заигруваат неместите. Тоа е дифферент оро, сори. Тоа е орото... Тресеница. Тресеница. Со тоа оро не се заигруваат. Али, дедо Попе, ја знам дека со второто оро многу од нашите невести така влегле. Не, да, тие влегле, да. Ама толку разбирале. Тоа е химната на Македонија која го свират како оро. Хе. А на химната се стои простум ко закуван, а не оро да играш. Леле. Натали, пукај ги плиз двата балони. Ништо, двете испата. Гледам дека испама, ама јас, за која ќе слушам, абе? За ниједна, бе. Како бе за ниједна, бе? Па гледам двете испама, ништо не се разбира, ти од орден од музика. Петре, близ ме, излечи едно резервно прашање, најди таму едно резервно прашање. Баре минна да најдам да слушам, бе, Петре, амам, бе. Абе, зашто ти, бе, гледам, ништо не се разбира, ти од орден од музика. Гај се трескат. Што ти со овие? Говори за ора. Ей, како? Јас ќе ги научам. Како ќе научиш? Така бе. Ташо ќе операм, има секоја вечер да ја велам по две ора да ми изигра пред да си легнеме. И ќе ја држам така додека не ги научи ората. Така да знаеш. Ама и упровес? Of course. Е, ама и на Сабајле уште пътно да ти изигра. Мора па пеќе ми изигра, ти на Сабајле пет. Само плиз бе, напрај нешто од излечаре. Да добијам една невеста. Добро, добро. Дај надо еден балон и па... Има. Дуј, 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 дуј.